заврши конгресот на Европската народна партија во Малта, на која присуствуваше партиска делегација на ВМРО-ДПМН, предводена од Никола Груевски, а во чиј состав беа и членовите на извршниот комитет на партијата, Никола Поповски, Владко Ѓорчев, секретарот за меѓународна соработка Александар Николовски. За време на конгресот, Груевски освари билатерални средби, разговори со лидерите на Европската унија и премиерите на водичките земји од Европската унија. За два дена тој се сретна со председателот на Советот на Европа Доналд Туск, како и председателот на Европскиот парламент Антонио Тајани. Усвари средба и со председателот на Европската народна партија Жозеф Дол, со германската канцеларка Ангела Меркел, со премиерот на Унгарија Виктор Орбан, со домакинот на Европската народна партија во Малта и председател на Националната партија на Малта Симон Бунстил, со Јанес Јанша од Словенија, со германскиот федерален министер Кристијан Шмид, со председателот на Форца Италија Силвио Берлускони, како и со повеќе европратеници и политички лидери. Покрај следењето на конгресот и интересните дебати кои што беа во на конгресот на ИПП овдека во Малта, беше интересно што имавме повторно можност да се видиме билатерално со повеќе врвни политичари од Европа, со луѓе кои што за кои што е добро да се зборува за Македонија, за стратешките интереси на Македонија, за нашиот пат кон Европската унија, нашите стратешки планови, но исто така и за актуелните домашни проблеми, односно домашните политички случувања во кои сме донесени заради се она што СДСМ го направи во изминатиот период. Така што беше една одлична можност да се образложат состојбите, да се дадат точни информации и да се побара понатаму поддршка за Македонија и за поддршка за излез од кризата на Република Македонија. Беше исто така разговарано на повеќето средби, вклучувајќи и она со Доналд Туск, председателот на Европскиот совет, и за мигрантската криза, а секако и за сите други значени работи за Република Македонија. Премиерот на Унгарија Виктор Орбан, кој исто така присуствуваше на конгресот, испрати порака дека е потребна стабилност на Балканот и во Македонија, а таа не е можна без, како што рече партијата на Груевски. Ако милиони мигранти почнат да маршираат на Балканот повторно, невозможно е да се одржи стабилност. Македонија не може да биде стабилна без партијата на Груевски. Стабилноста на Балканот бара нови избори во Македонија, што е можно побрзо. Ја поздравувам резолуцијата за понатамошно проширување на Европската унија и клучно е за стабилноста започнување на преговори со Македонија. Порака за поддршка во име на Европската народна партија испрати поранешниот словенечки премиер Јанес Јанша. Како семејство ќе продолжиме да ги поддржуваме нашите сестрински партии во Европа, не помагајќи им на левичарите да ги уништуваат со селективна правда, со парите на Сорос и неразумни барања, ризикувајќи ја стабилноста во целиот регион, како што тоа сега се случува во Македонија. Инаку на конгресот во Малта се усвоја повеќе резолуции и декларации. Едно од нив е и документот Европа ја обезбедува еднината, во која е вклучен и западниот Балкан. Во оваа резолуција категорично стои дека државите од Западен Балкан, во кој спаѓа и Македонија, мора да бидат интегрирани во Европската унија.